како да се стекнат вештини за управување на проекти, решавање проблеми и способност за тимска работа. Е цел на проектот Бастион, организиран од Бизнес Академија Смилевски во партнерство со двете средни училишта Орде Цопела Прилеп и Кузман Шапкарев Битола. На завршна конференција беа презентирани задачите кои што им беа доделени на учениците. Проектот траеше цела година и опфати 96 ученици. Се организира 24 работилници. Секоја работилница беше составена од теоретски импут, развивање на тимски предизвик во вториот дел и рефлексија во третиот дел, односно презентација на сработеното. Меѓу секој средби, Бизнес Академија Смилевски вршеше менторирање за подобрување на овие вештини. Фактички, овој проект е мост меѓу учењето во училница и работата во компаниите. Компаниите добиваат бенефит да ги немат трошоци потоа за регрутација и обука, добиват остручен кадар, а додека посредните училишта добиват ученици со способени меки вештини, како што се организирање, планирање, решавање на проблеми, делегирање, акционно планирање и ред други на вештини, кои што успешно ги завршија во рамките на овој проект. Резултатите допрва ќе се разгледуваат во рамките на наставниот процес на самите училишта. Инаку овој проект воедно е и можност на компаниите да најдат кандидати за вработување, кои ќе бидат подготвени за работа.